Денот кога Пипи се изгуби. Еден сончев ден, Јоја, Луко и Пипи весело влегоа во шаторчето. Штом зачекорија, се најдоа на широко зелено поле полно со цвеќиња и мали патчиња што водеа насекаде. „Колку е убаво!“ извика Луко. Пипи веднаш почна да трча од цвет до цвет. „Пипи, не оди предалеку!“ викна Јоја. Но зајачето веќе исчезна зад едно ритче. „Пипи?“ повика Луко. Ништо. Тишина. Јоја почувствува како срцето ѝ чука побрзо. „Се изгуби.“ „Не се грижи“, рече Луко. „Ајде да размислиме.“ Од небото слета ори. „Кога некој ќе се изгуби“, рече тој, „прво треба да останете смирени.“ Оддалеку се слушна тивко: „Пипи!“ „Таму!“ извика Јоја, но гласот исчезна. Се појави Бруно, внимателно гледајќи околу себе. „Пипи сака моркови“, рече. „Можеби ќе не најде ако го чекаме.“ Јоја седна на тревата и повика нежно: „Пипи, ние сме тука.“ Луко додаде: „Не си сам.“ По некое време, одзад еден камен се појави Пипи, со малку уплашени очи. „Се изгубив“, рече тивко. Јоја го прегрна. „Важно е што не побара.“ Полето засветка, а патчињата се споија во едно. „Кога некој ќе се изгуби“, рече ори, „љубовта го покажува патот.“ Во следниот миг, повторно беа во шаторчето. Пипи седеше мирно, блиску до Јоја. „Следен пат“, рече Луко со насмевка. „Одиме заедно.“